вечер и добре дојдовте во 24 анализа. Чистка со кодошкото минато или пак општествена кастрација. Законот за лустрација повторно ја бранува македонската политичка сцена. Уставниот суд порече се една година откако е донесен новиот закон за лустрација треба да ја разгледува и да решава за неговата уставност. Уставните судии вчера побараа мислење од експертите. Меѓутоа и експертите не беа единствени во ставовите и во толкувањата дали новиот закон за лустрација ги штити човековите права, но и го штити Уставот на Република Македонија. Колку лустрацијата во земјава се злоупотребува или пак дали наведум забелешките на оние кои што имаат матно минато, сакаат да го забушотат и новиот закон. Колку процесот по сето тоа што го преживее има кредибилитет, дали членовите избрани и предложени од партиите го спроведуваат законот за лустрација или пак спроведуваат политики и партиски одлуки. На сите овие прашања вечерва ќе бараме одговори. Јас сум Душица Мрдја, гости во 24 анализа се универзитетските професори Димитар Мирчев, добро вечер и добро дојдовте. И Каролина Ристовастерот, добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер. И двајцата професори, вие бевте вчера во Уставниот суд на експертската дебата, на подготвителната седница на уставните суди. Токму затоа сега на почетокот ми треба една генерална оценка од вас. Колку новиот закон за лустрација, пред да почнеме со одредбите, е уставен? Професора, повелете. Ајде, прво. Дамата? Дамите. Повелете. Па јас мислам, бидејќи сте малцинство во студиово, да ви дадеме предност. Дамите се. Професорка, повелата, дали е уставен? Добро, нема да лимува сега дали има предност, нема. Па добро, мислам дека вчера дебатата ги искристализира сите позиции, затоа е и подготвителната седница. Мислам дека ги се согласиме за професорот. 4 часа добро дебатиравме, како што и заслужува такви сложени и тешки, најважни прашања кои што застигаат доменот на човековите права. Законот беше оспоруван и во целост, и во однос на конкретни одредби. Се надам дека во текот на емисијата ќе го дебатирам и едното и другото. Јас лично, мојот став беше дека иако Уставниот суд, дека предходно, уште од 2010 година во првата одлука, генерално зазема став дека законодавецот има право да донесе закон за лустрација, нели вака популарно наречен. Значи, тоа не беше спорното уставно прашање, иако еден од подносителите, господин Стане Филиповски, тоа го спореше. И јас тука со него се согласувам во тој дел, иако, како што кажав, нема правни импликации во смисла дека судот сега ќе се порикнува самиот себе во тој дел. Сметам дека е неуставен од аспект на тоа што подразбира концептот на лустрацијата и дека кај нас е донесен толку задоцнато да ја губи смислата за таа основна цел заради која што постои споредбено лустрацијата, значи тоа е едното, а потоа ако навлегуваме пак во низот прашањата кои што беа конкретно на дневен ред, апсолутно по сите основи исто така сметам дека законот е неуставен. Професора? Па јас ниту вчера не се согласив со ваквото мислење. Морам да ви кажам дека јас во 2-3 настапи досега, јавни настапи, колумни и така, вистина констатирав дека е доцна, предоцна донесен тој закон. Тој закон имаше многу смисла да се донесе, што да кажеме, 91-2 година, кога такви закони донесува практично сите транзицијски држави. Источноевропски се разбира, па и Сојузна република Германија, кога и се приклучи Источна Германија. Имаше смисла бидејќи се спречи со таков закон една конверзија кадровска, материјална и професионална од стариот режим во новиот режим. Ние тогаш не го донесовме и мене многу ме чуди што протагонистите на овој закон од 2006 година во тоа време не сакаат да чујат за донесување на таков закон. Според тоа, без таков закон во тоа време кај нас се изврши една
транзиција од стариот во новиот систем на плурализам, партиски плурализам, пазарна економија, приватизација и така натаму, со многу, многу кадри од стариот систем. Второ, сакам да ви кажам дека во тие модели на закони, кои ги донесува источноевропските држави, има два битни модели. Едниот е тврд, другиот е мек. Тој тврд закон, кој важи се уште во многу земји од нив, едноставно спречува кадрите од стариот режим да бидат ангажирани во новите плурални системи. Едноставно ставаат една бариера дека тие што припаѓале на функции, дури во членство на комунистички партии, не можат да се ангажираат во нови. Некои од тие закони, да кажеме, бугарскиот од пред неколку години, кој е рек специјалист, така наречен посебен закон, он е возможува банкарски кадар од стариот режим да се ангажира во банките сега. И така натаму. Меѓутоа, ние тоа не го донесовме и мене ми е многу чудно зошто во тоа време не усвоивме таков закон. Едноставно, во тоа време водствените структури на државата нема интерес или пак може би и намерно не сакале. Како и да е, законот се донесе, се усвои и тој важи. И сега целата работа е во тоа дали ги крши човековите права на тие на кои се однесува. Се однесува на луѓето кои се работувале со полициските, односно тајните служби, или не. Што значи дека голем проблем на тој закон е што не ги штити правата на оние кои биле жртви на репресија во стариот систем и стариот режим, толку целата дебата, која и вчера беше присутна во Уставниот суд, беше дали се кршат правата на оние кои се работувале со, со тајните служби. Разбирате? Мислите дека има простор да се заострат и овие одредби? Мислам дека има простор да се прецизираат некои вистина човекови права во тој закон. И досега некои се и прецизирани, бидејќи има една-две варианти досега. Од 2006 до 2012 имаше амандмани, подобрување, може би се уште треба. Меѓутоа, според моја мислење, законот е апсолутно во согласност со Уставот на Република Македонија. Законот ги штити, ги заштитува правата на оние кои биле жртви на репресија во тоа време, бидејќи едноставно вели дека оние што ги репресирале, шиканирале, кодошале и така натаму, едноставно денес немаат право да одат на јавни функции. Ништо не им се случува. Меѓутоа, нема такво право. Да ви кажам, треба се појде од правата на оние кои биле жртва на репресија. Од тие што биле кодошени, што биле репресирани, што биле шпионирани, на кои им се со килограми досиеи правени, а не на овие што го правеле тоа, а денес би требало да им ги штитиме и добро е да им се штитат. Професорка, реплика има? Да, ја сега во контекст на ова, зошто, да појаснам зошто мислам дека е неуставен, иако како што кажав, тоа самото по себе не беше директно прашање, освен од еден од иницијатурите, именно ова што го спомна професорот Мирчев, зошто кај нас не било донесено, може би е добро да се подсетиме дека, ако не се лажам, и во вас близката Словенија, и во целата поранешна Југославија, процесот на лустрација не беше во фокусот и актуализиран, може би од две причини.
Прво, едната е затоа што сепак поранешна Југославија не е она исто што била Источна Германија и целиот тој блок на Централна Источна Европа. Зборамо да спекнили на тие служби и режимот. Вие зборите тврда варијанта на лустрација, најверојатно затоа што и режимите биле на вистина многу посурови. Второ, најверојатно заради специфичниот контекст на распаѓањето на, на Југославија, се сметало може би дека има по приоритетни прашања од аспекти на сукцесијата и војните кои што настана и икс други прашања. Меѓутоа, тоа е чисто за да го имаме контекстот. Оно што е важно кај илустрацијата, дека не е небитен моментот на задоцнувањето. Значи, илустрацијата, ова како што го објаснувало професорот Мирчев, било токму да при промената од така наречените тоталитарни, авторитарни режими во демократски слободарни, слободарски режими, да се спречи да некои елементи од тие стари структури направат, да се вгнездат во новиот систем и направат преврат, односно реставрација на стариот режим, државни удари и така натаму и така натаму. Значи, многу е важен тој историски временски момент и секвенца во која што функција била лустрацијата. Онако што убаво го кажа вчера професорот Фрчковски, кај нас, сега мислам дека првата верзија на законот кога се усвои беше 2008, значи после толку години од воспоставувањето на новиот демократски устав заснован на човекови слободи и права, кога се смениле низа структури политички во земјата, да се плашите дека ќе се реставрира стариот реал социјалистички режим, дури според не, тука веќе идеолошко колку бил тврд, суров и така натаму, луѓето различно ги кажат, нема никаква логика. А лустрацијата е токму заради тоа. Ова другиот аспект, околу жртвите во поединечни случаи, новиот систем има механизми преку редовното право да, да го обезбеди. Дури можело и посебен политички правен процес за оние лица кои што навистина ќе страдале од такви дела да може да бидат санирани. Она што сега се постигнува со овој закон е само да можеме да правиме нови жртви, да лажно може би бидат обвинувани лица, да има, да го спомнам само и парадоксот дека вината се утврдува врз основа на документи токму тој злогласен наводно режим. Демек ние веруваме во тоа дека можеби не се ни тогаш биле подметнати или сега нема да бидат подметнати тие документи дека наводно соработувале тие лица. Значи на толку изминато време има ризикот е многу голем да се прават злоупотреби во однос на тие лица. Значи, ако сакаме да ги утврдиме вистинските виновници, може и некако ќе ги утврдиме. Меѓутоа, од аспект на нивните жртви, тие нема, не доживуваат преку овој закон никаква санкција, а од друга страна, некого можеме да го сместиме и да го направиме жртва во целиот процес, а сето тоа нема никаква врска зашто постои лустрацијата. Значи, мислам, и понатаму може да дебатираме за ова. Но, пак ќе повторам, временската секвенца на носење на закони за лустрација во овие земји, веднаш по воспоставувањето на новиот поредок е сосема една работа, а да го носите после толку години, сосема друга работа. Професора? Меѓутоа, тие закони во сите други земји функционираат. И денес имаат правна важност. Еве да ви кажам неколку примери. Сега пред кратко време амбасадори на некои соседни земји наши беа повлечени, па и од Македонија, бидејќи било не од една, од повеќе земји, бидејќи било утврдено дека биле на листата на соработници на тајните служби. Многу други пак се санкционирани точно заради соработка со тие тајни служби. Што значи дека тие закони функционираат. И мислам дека доколку евентуално, не верувам во тоа, меѓутоа, ако овој закон или пак негови битни одредби се прогласат за неуставни, дека ќе биде голема, голема срамота за Република.
Меѓутоа не е тоа во прашање дали ќе биде срамота или не, тоа ќе си го евидентира, се разбира, меѓународни извори, во нивните извештаи за поредокот во Македонија. Многу е чудно, да кажеме, некој од подносителите на закон, на барањето за да се укине законот или некои одредби од него, исто како и некои невладени организации, како што е Хелсиншкиот комитет или пак професорот Фречковски, како наводно член на тој Хелсиншки комитет. Тој човек бил, да ви кажам, министер за внатрешни работи токму во времето кога требало да се донесе тој закон. И апсолутно ништо не направил за во тоа време да се донесе тој закон. Кога сега законот е донесен, тој на цела уста, со многу божем аргументи, е против законот или пак против негови битни одреди. Многу, многу смешни работи. А мислам дека не сте сега коректни, затоа што професорот Фрчковски многу убаво вчера објасни за реформите во внатрешни работи, односно во претворањето, транзицијата на секретаријатот за внатрешни работи, во министерство за внатрешни работи, сите служи призон. А и ова, само момент, значи, ова што го зборуваме за законот, ако ги гледате самите решенија, сега веќе може би ќе навлегуваме и прашање по прашање, меѓутоа, решенијата како што се дадени апсолутно не гарантираат. И тоа е дел што се спори, дека на вистина ние доаѓаме, ги идентификуваме оние лица кои што професорот Мирчев тврди дека не интересираат. Оние на вистина што повредувале, оние на вистина што правеле нешто и да бидат лустрирани на вистински начин. Значи сега ако ја тргнеме тезата дали требало или не требало таков закон, ако навлегуваме во тоа да ја фатиме позицијата дека требало, начинот и решенијата што се содржани во тој закон даваат по низ аспекти основа за големи сомнежи дека тоа е вистинската цел на законот. Тоа е исто како да само ја запазувате формата или, например, еве, ви се случи некое убиство на близок човек, дали вие сакате вистинскиот убиец да биде затворен или сакате некој да биде затворен и да плати за вашата загуба или не. Отприлика така му доаѓа. Која би била инако целта на законот? Која би била инако целта на законот? Инако целта на законот е она вчера што убаво го дебатиравме дека се користи и за политички пресметки меѓу луѓето, при што ова особено последната верзија на законот. Тоа е обично интересно кај овој закон е што има закони од полоши верзии одат кон подобри. Овде е обратна ситуацијата, од посолидна верзија одиме кон се полоша верзија и особено во оној дел што се отвори вчера и како прашање на седницата на Уставниот суд околу временскиот период кој што го покрива. Значи, фосонајновата верзија е проширена и за до 2006-та. Баш да, отворам таа одредба. От 44-та до 2006-та. Каролина треба да каже политички пресметки на кој, со кого и против кого. Бидејќи законот е пазете, протагонисти беа власта пред 2006. Да. И протагонист беше припадник на апсолутно на тогашната власт. На кого мислел да се пресметува и кои сили против кого мислел да се и сега се пресметуваат? Значи, професор Емирчев, законот, ако бидејќи не вчера го гледавме строго правно. Јас убаво ме слушавте вчера. Не, јас го и историски го гледав и политички. И историската емисија гледавме предходно, мислам. Односно, тука во емисијава сега. Значи, законот, ако гледате строго правно и уставно правно, дава можност, јас тоа многу јасно го кажав, да секој може, ако вака остане, да секој да може и секоја наредна власт во Македонија да може да го злоупотребува за нешто што би станало еден паралелен процес на постојана меѓусебна лустрација. Второ, поентата што ја кажа судиката Цаса вчера, таму се збори за забрана за вршење на дејност,
А во законот имате низа категории на лица кои што, ама апсолутно, нема да вршат никаква јавна дејност или професија. Значи, вклучително, во сите тие категории влегуваат и пензионери, и икс други лица, кои што апсолутно не се споиви со целта на лустрацијата за која што ние овде зборуваме. Значи, убаво е начелно, површно пред јавноста да кажуваме на ваква теза и за жртви, и сите нормално ќе кажат политички коректно е тоа да го подржувате. Меѓутоа, ако ги наведете, ако ги навлезете во решенијата на законот, ќе видите дека има простор за големи злоупотреби. Нормално, логично е од контекст на тоа кој е денеска на власт да се каже дека тоа може и го прави во многу случаи, барем вчера и беа изнесувани низа примери, да го прави актуелната власт, а утре задутре може, ако остане законот ваков како што е, да го прави и некоја наредна власт. Значи, јас тука не зборам за конкретни личности и партии, иако временски сега кога ги лоцираме, многу е јасна тенденцијата на законодавецот на оваа политичка гарнитура. Значи, апсолутно не е само да се оди да се идентификуваат лицата кои што тоа го правеле, ниту па ги интересира, ниту има процесно правни гаранции на вистина да се дојде до тие соработници кои што на вистина правеле повреди на човековите права. Ако беше тоа интенцијата, ќе се обезбедеа низа гаранции во законот да таа комисија малце се помачи да утврди кое лице, кое што правило, на вистина да се обезбедат документите, доказите, да се утврди дека има некаква вина, па да тоа лице биде лустрирано, да има, ако ништо друго, и право да се искаже. Вие, мислам во тој дел дека и признавате дека она што е едно големите замерки за овој закон и од Венецијанската комисија, уште од првата верзија, за еднаквоста во оружјето во постапката. Значи, јас тврдам дека инквизицијата да се повампири сега ќе ни држи лекции во однос на процедура. Затоа што и во инквизиторските постапки на тие што ги ловеле како вештери и вештерки, им кажувале дека ги гонат и дека ги да се изјаснат по тоа и барале некакви вакви такви докази. А овде лицата што се лустрират, евентуално ќе дознат од некој што ревностно го следи вебсајтот на комисијата. Без да има просторни а да каже. Професора Кусо, ке реплицирате и сакам одредбите спорни да ги отворим. Кусо, ке реплицирам овој, да ви кажам, вчера во таа дебата, ниту пак сега колешката денес, кажа, каков и да е пример, никој не го кажа вчера, дека власта го злоупотребувала тој закон во политички цели. Ниту еден пример немаше таков и мислам дека е некоректно тоа да се каже. Освен тоа, од она што јас го знам од медиуми, имаше доста случаи кога припадници на власта беа лустрирани. Од обштините, од разни управни одбори и така натаму. Така што, да ви кажам, нелогично е да се каже дека власта го злоупотребува сега тој закон кој не потекнува од неа, туку од предходната власт, за своји цели, за некого да кажеме, дисквалификува или да не допушти да се избера на некоја функција. Тоа е поентата, избор на јавни функции. А 2006-та е пуно нова власт, продолжувањето на Много, много е чудно, што еве, тој закон го денеска оповргнуват, напаѓаат и така натаму луѓе кои биле министри во времето кога не сакале да се донесе таков закон. Законот се донел и тоа во нивно време и сега го напаѓаат тој закон. Не говорам за една-две одредби, него суштински за 2008 уставно закон. Ама кога е започнат нацртот, кога е, кој го дал? Кој го дал нацртот? И кој е инако и како предлог и на крај усвоен 2008. Па после тоа пак кој го дал господин Емичев, на Стојан Андов мислите да противника? Па Стојан Андов бил коалиционен партнер во тоа време, на двете големи партии. Во коалицијата на власт.
А беше и председател на Собрание и во времето кога се предлагаше таков закон, па го одби тоа. Не, ако сега... гледате политички, јас, например, лично сметам, ако тоа е поинтата, јас мислам дека СДСМ погрешни... Не. Јас мислам дека СДСМ како позиција во времето кога се носе ово собрание, направи крупна грешка што го гласала тој закон. Меѓутоа, за прашање, кое што, меѓутоа, сега во контекстот на дебата е абсолувирано. Прашањето да ни е уставни решенијата. Тоа грешка, има многу грешки, меѓутоа така било. Да се вратите на лустрацијата, да молам. Не, сега вие извртувате темата. От 44-та до 2006-та. Тоа не дека ВМРО ДПМН нема грешка што го изгласала закона. Само што вие не сте доблесни да прифатите дека може да се направат грешки. Временската рамка на законот е от 44-та до 2006-та. Ве молам, професор. Вие сте доблесна, јас не сум доблесна. Значи, да се вратиме на временската рамка. Да. Законот важи од 44-та до 2006-та. Веќе два пати уставните суди пресекоа дека треба да биде лустрацијата до 91-та, во првите два закони. Да. Законот за лустрација и измените дополнувањата. Според вас? Да. Според тоа, доколку законот е усвоен и важи, еве да историски да почнеме малку од 40. Немаме многу време за историски така. Немаме. Добро. Еве дали образложението на уставните суди беше дека во 91 Македонија според уставот е тоа е една чиста неумност која јас се обидов вчера малку да ја објаснам, исто така и некои други учесници во дебатата. Нема граунд зеро. 17-ти, наводно, тоа е предпоставката, 17 ноември 1991 година бил донесен Уставот на Република Македонија, демократски, владеачка на правото, социјална држава, меѓуетничка равноправност и така натаму. И според тоа, од тогаш нема веќе никакви, да кажем, инциденти или кршење на човековите права, што е чиста глупост, да ви кажам. Ја не знам кој нормален човек верува во тоа. И вчера еден од аргументите на некои учесници беше дека веднаш после Уставот се донесени соодветни закони за внатрешни работи, па за ово и за други работи, па подзаконски акти. И од тогаш полицијата, тајните служби и така натаму почнале да се однесуваат правно, демократски, со апсолутно почитување на човековите права и така натаму. Тоа едноставно не е случај. И јас би рекол дури и ден денеска не е случај во многу околности. Самиот министер за внатрешни работи во тоа време, кој тврди сега дека 92-ра биле подзаконски акти донесени и од тогаш полицијата веќе не ги злоупотребувала. Добро, зошто до 2006-та? Зошто до 2020? Зошто точно до 2006-та? Мора да има една временска бариера. Не може нон-стоп да важи па до 2050-та година. Во 2006 е донесен, усвоен законот за пристап до јавни, да, до јавни податоци и така натаму, и се смета дека тоа е некоја временска граница за овој за злоупотреба, бидејќи тој закон пак е вистина многу стриктен, рестриктивен и слично, и дека нема да се овозможи со важење на тој закон злоупотреба, како што имаше до тогаш. Мислам дека е тоа. Значи, тука има една многу важна поента, имено дека овој закон од 2012 целосно го игнорира Уставниот суд и неговото толкување на она што значи закон за илустрација, односно согласност на закон за илустрација со Уставот. Значи, тука имате прво една голема повреда со овој нов закон и професорот Мирчев не сака тоа да го констатира како одговорност на овој законодавец сега. Значи, да го игнорирате Уставниот суд не е мала работа никаде, каде што, а по Уставот неговите одлуки се конечни и извршни. Значи, повторно,
си го ставаат истата работа со терминолошко жонглирање во називот на така наречениот нов закон, истите решенија кои што предходно Уставниот суд протолкувал дали се и како се уставни, во кои правец се, а во кои не се. Значи, тоа е многу важна поента. Во однос на времето Уставниот суд веќе се има изјаснето и тоа да биде 91 година по логиката која што токму по тие верзии на законот за лустрација за кој што зборуваме, посочила, значи со своето експертско мислење и Венецијанската комисија, да периодот од носењето на новиот устав треба да важи логиката дека уставот самиот себе може да се брани. Односно, новиот демократски и поредок, односно уставен поредок, заснован на демократија, поделба на власта, владење на право и нормално парадигматично заштита на човековите слободи и права, и тоа што треба да биде таа гранична точка. Небулоза е да мислиме дека во новиот поредок карактерот на кршењето на човековите слободи и права, кој што несомнено дека постојат и во најразвиените уставни поредоци и демократи во светот, меѓутоа во такви случаи самиот систем си се штити себе. Има механизми граѓаните тоа да го прават низ редовните институции и процедури. Разликата, каде што е моментот на лустрацијата, е што во однос на повредите на човековите слободи и права, предпоставка е дека во тие тоталитарни режими не сте ги имале овие механизми, не сте ги имале истите човекови слободи и права, не сте го имале истиот концепт на владење на правото, истиот концепт на поделба на власта, политички плурализам, значи некој вид на политичко балансирање и рамнотежа во општеството, така да логиката дека има повреди и сега, точно, меѓутоа во однос на феномени како лустрацијата, апсолутно и препорака на Венецијанската комисија беше да се ограничат токму во она функција за која што предходно зборевме и токму во граница на која што и протолкувал нашиот уставен суд предходно. Со ова логика што ја предлага професорот Мирчев, законот за лустрација и ќе трае паралелно додека постои македонската држава и македонскиот устав, бидејќи постојано ќе има повреди на човековите слободи и права. И јас вчера посочив токму на таа опасност, дека со поместувањето во други држави и овие примерите што вие ги спомнувавте, секој демократски поредок има свој посебни механизми да обезбедува лојалност кон уставниот поредок на редовен начин, од заклетви преку кривични санкции. Имате во кривичното законодавство цели делови од законот за повреда на уставниот поредок и икс други механизми. Значи, не е тоа решението. Вака вие, како што викате, и како што оваа власт, овој законодавец, направи да се помести до 2006-та, утре може тоа да го направи некој нов законодавец во Македонија, да каже не 2006-та, ќе го вклучиме не знам кој нареден процес, како критериум за ценење на лојалноста кон државата и кон уставот. Мислам, и тоа ќе биде еден постојан простор за политичка пресметка меѓу политичките сили во Македонија. Колешке Каролина, тоа е што 18 амбасадори и дипломати на Република Бугарија се повлечени не е на база на редовни механизми на уставното право, него на законот за лустрација. Во Србија е исто тој случај. И немојте сега да ме убедувате дека сме створили или другите створили. Сакате дека... ми кажете дека лустрацијата во овие земји се безвременска рамка? Да, точно тоа сакам да ви го кажам. Тие закони не се укинати. Според тоа, тие закони важат. Не е само во нашата околина и во други земји. Вие сега кажувате тоа општото без да го гледате и контекстот и за законските решенија. Ние не сме тука сега да генерализираме. Тоа е работа што сакам да ви ја кажам. Венецијанската комисија дали кажува дека треба да биде времен процес тоа и да биде со строго определени временски граници. Венецијанската комисија дава пријателски мислења. Не дава никакви препораки, не дава никакви предлози и така натаму, туку
пријателско мислење. Добро, и според вас, во та Венецијанска комисија е нешто имперпетум, постојано треба да биде. Има и наш представник, ваша колешка и така натаму, која ниту вчера, ниту вие сте ја прашале и така натаму за што се работи. Така да ве молам, немојте со Венецијанската комисија. Дали тврдите дека лустрацијата е што тврдаме дека Уставот на Република Македонија во сферата да на... Пуштете ме се. И па многу бавно сферата... Нема време. Да забрзам малко. Пазете, Уставот на Социјалистичка Република Македонија исто така ги бранеше човековите права. И нема да ми кажете дека овој тогаш биле уставно незаштитени или биле на... Па така, немало поделба на власта, немало владење на правото, немало политички плурализам. Декларацијата на Асном за правата на граѓаните на Македонија исто така ги штитала. Па целиот Асном го слистија тогаш. Тогаш зашто сме да сме поредокот? Затварани, убивани, ликвидирани и така натаму. Така што е многу битно да се создадат механизми на заштита на човековите права, тоа што сакам да ви го кажам е следното. Дали овој закон ги штити правата на оние што биле врбувани од тајните служби за да репресираат, шиканираат, шпионираат други луѓе, или па ги штити правата на тие што биле репресирани, шпионирани и така натаму? Тоа е битното прашање за кое и Уставниот суд треба да се изјасни и ќе се изјасни, предпоставувам. Имало десетици и стотици илјади луѓе кои биле шпионирани од кодоши, соработници на службите и слично, а има веројатно неколку стотици од овие што го правеле тоа, и целиот денеска божем интерес е да им се заштитат правата. Јас... Кој ги штити правата на оние што биле репресирани, кажете ми? Дали тие, еве јас да кажам, дали имам право да кажам, извинете, во тој систем мене ме шпионирале, имало кодоши, ми пишувале досие и така натаму, апсолутно ми ги кршеле човековите права. Дали имам право да кажам, тие што го правеле тоа, денеска не сакам, имам ли такво право, да ме представуваат во јавниот живот, политичкиот, било каде? Или значи, неам такво право? Професоре Мирчев, овој закон не ви гарантира прво дека воопшто ќе ги дознаете вистинските тие што вие викаде вас ве направиле жртва. Затоа што целиот дел, вие вчера ја знаете дебатата околу процесно-правните аспекти на овој закон и во однос на обезбедувањето на доказите, и во однос на тоа што комисијата прво нема услови да ги вештачи тие работи што ќе им се даде. Значи, утре може да ви наместат, да ви речат, овој ви направил штета, а тој вистинскиот што ви направил штета, да не го дознаете никога. Значи, нема никакви гаранции, дотолку повеќе што лицето кој што ќе ви го посочат како штетник, нема право да се изјасни да каже јас сум, не сум, вака, така. Значи, и практично правиме двојна виктимизација. Значи, може да подметнат некого, нема докази. Нема докази, и што е најважно, како што кажав, не му се обезбедува на тоа лице еднакво зворужат. Ако сакаме да дознаеме вистината, кои се виштинските штетници. И шестите, седумдесетите жртвите, ако сте вие веќе жртва, овој закон на ниједен начин не ви обезбедува ниту обезбедување, ниту пак е бил потребен за да се да редовно ете механизми кои што ги има уставноправниот поредок на Македонија не бидат искористени за тоа да се направи. Значи, и тоа се дебатираше вчера дека има други начини тоа да се прави ако збориме за самите жртви. А во однос на категориите што беше исто така дебатирано, ако сакате за тоа да збориме за обсегот на лицата што се офатени, исто така индикативно дека целта на лустрацијата всушност не е таа што се декларира, туку нешто сосема друго. Политичка пресметка.
Ајдете, колешка Каролина, ова смешна работа е. Извинете, како можете... Кои жртви, какви штети... Видовте таму 143 категории на лица има. Прво, има мешање, иако и уставниците за тоа има одлучувано околу јавните функции. Вие што зборите што се загрижени не сакате да има никој на јавни функции. Таму има низа кои што немаат врска со јавни функции. Од приватен сектор, преку невладин сектор, преку пензионери, значи луѓе, да заделат тие категории кои што Уставниот суд веќе се изјаснил. Значи, ако се сака да се утврдува одговорност, има редовниот правен поредок начин да го утврдува, а не да се извозат со уставна лустрација. А ако целта на лустрацијата е спречување на вршење на јавни функции, тогаш голем дел од тие категории апсолутно се... Спомнавам тука кратко. Препораката, само момент. Препораката секаде е лица кои што најнепосредно одлучуваат има допир со остварување на човековите слободи и права. Починати, особено не во однос на случај кога починати изборни функции. Да. Не, да ви кажам, овој јас апсолутно не сум за против тоа за овој текст на законот. Да се доработи, да се прецизира. Вистина има такви случаи, тоа не е несомнено. Меѓутоа, да се оспорува целиот закон или неговите битни одредби, апсолутно е неумност. Дали вас, професор Мирчев, не ве загрижува да нема право на одбрана? 140 категории, рековте. 140 направиле статистика или 140? А што правиме со 140.000 жртви на репресијата во кои овие 140 категории Ама, еве, вака ви кажам дека не се утврдуваат кои се вторителите. Кој ги штити правата? Па за тоа има посебни на тие, да кажеме, 140.000 граѓани. Вие мислите дека со ова вака поставен концепт на лустрацијата ќе бидат обештетени? Не, туку е едно... Ако вие се сметате за жртва, дали сакате да дознаете кој е вистински... Не, сметам за борец овој, не за жртва. Не, добро, збориме нели хипотетички, ти вие тајо го поставивте. Да, да. Значи, дали вие сакате да дознаете вистински кој е тоа лице? И дали во таква една ситуација, добро, не сметате дека е фер... Да, да тие лица кои што ќе бидат посочени да имаат право да се изјаснат. Утре може мене да душица да каже професорот Мирчев таму за вас нешто прави. Вие дали сметате за вас лично дека не треба да имате право и да кажете не, јас сум бил ваму, не ова сум правил, не она сум правил, да ги видите доказите и а не да го најдете вашето име на веб страницата, па идете после вие тужете се пред управни судови цела Македонија. Да сепак знае дека за тоа сте обвинети и да немате при тоа пристап ниту до доказните материјали кои ќе докажувате, практично како предпоставен невин, вие докажувате како предпоставен виновен, вие докажувате вашата невиност, иако презумпцијата на невиност е поинаква. Да ги вешта доказните материјали знаете дека не им се пристапни на тие што ќе поведат уставен спор. А каде е името, честа, достоинството? Што ако испадне на крај дека лицето XY не е тоа што ви нанело штета, некој некој десето. Овој закон не дава простор да се избегнат грешките од тој вид. И тоа е тоа што вознемирува најмногу, што нема ниту презумпција невиност, ниту принципот на еднакво зворужјето е запазено, а збориме дека сме загрижени за човековите слободи и права и за жртвите. Во име на тие жртви не треба да нови жртви да правиме. Една работа вака се зборувате, бидејќи не знаете точно каква е ситуацијата. Нити сте биле субјект на тие ситуации, нити пак сега сте свесна за тоа. Пазете една работа, да ви кажам. Еве, досие. Јас си ги знам, моите, бидејќи сум го прочитал тоа досие случајно. Моите доушници, соработници, шпиони и така натаму. Са, дали имам јас право? Јас апсолутно не го злоупотребувам тоа што го знам. Ниту пак некој од тие ми биле и пријатели и слично. Меѓутоа, дали имам некакво право законско да кажам ако некој од нив денеска
се кандидира за, да кажеме, пратеник, министер, член на совет некаков и така натаму. Извинете, овој, јас сум против тоа, бидејќи во тоа време бил тоа и тоа. Ја го не, без овој закон јас го неам тоа право. Ме разбирате ли? Значи, целата ваша логика е, во тоа да се бранат, да се штитат, што не е лошо. Правата на тие што биле соработници на службите, а не правата на не, тие што така. Биле жртви не, на службите. Не, што другото не е воопшто исклучено. Апсолутно е исклучено. Затоа што, не, ако вие не обезбедите процесни гаранции, ќе добиете нови жртви, а не вистинските случаи. Професорот Пивоваров, кој што многу подобро од мене е упатен, јас се согласувам дека ја не ги знам оперативните аспекти, во, тие во оперативните да. Аспекти, убаво ги објасни да. Вчера работите, да. Дека всушност многу луѓе кои што немаат врска настрадуваат во вирамот, да. А оние кои што вистински се... Па јас сум пишувал за тоа, колешки инаку, Каролина. Инаку, професора Ничев, дури такви... за лустрацијата. Значи, ние не збориме да не ги мешаме и да не ги збунуваме задачите за оно што значи правна, кривишно-правна или граѓанско-правна одговорност и оно што значи лустрирање дури и за тие таквите лица секаде е времено, 5 години, во принцип е периодот на лустрација, не обществена смрт. Злосторите никој пат не застаруваат, да ви кажам. Не е точно. Ни не е воените, ни етички. Сосе меѓународно хуманитарното право да. Во, и во за најтешките кривични дела имате застарување дуплиот период од најдолгата казна, што во принцип 40 години. Да и кажа, лустрацијата секаде е до 5 години. Јас абсолютно се согласувам дека има неправедно обвинети луѓе во процесот. И тоа вас ви дава сатисфакција? На лустрација има, да ви кажам, еден дел од нив биле и вистина жртви. Биле уценувани на било кој начин. Биле корумпирани. И привилегии им се нуделе. А нема ли ризик да биде сега некој наместен ради сегашни констелации? Значи, јас сум абсолютно свесен за тоа. И исто така сум... Епа, за тоа не зборуваме, за тоа за друго нешто. Ама тоа не е причина за законот да се поништи или да се укине, ниту пак неговите битни одредби. Ако вие твърдите... Да се изясни дека лустрацијата е уставна. Ако вие твърдите дека имаме доволни демократски правни механизми да се штитат човековите права, зошто пак да се укинуат одредбите на законот? Ако вистина има заштита. А тоа е тоа... Од кога уставниот суд ќе се изјасни, ние ќе направиме уште една дебата, сега мора да се одјавиме. Значи, времето истече, начнавме само дел од прашањата, нека одлучи уставниот суд, пак имаме втора рунда дебата. Добро, јас се надевам дека со колешката Каролина дадовме аргументи овака и веројатно помогнавме да се искристализираат тие ставови. Ви благодарам на двајцата што одвоивте време вечерва да бидете гости во 24 анализа. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието и уште на крајот само да се извинам за доцнењето на вечерашната емисија. Имајте пријатна вечера.